на сквадра е... Според мене Тимоти обработивме добра цела недела со тренинзи. Се надавам дека и утре ќе успееме да играме нашата игра. Ги анализиравме противниците и мислиме дека се добра екипа. Ама веруваме во себе и ќе даваме се од себе утре. Ајде да не биде со кој состав ќе излезе, но дали ќе има повторно промени во за утрешниот натпревар во играчкиот состав? Биле само ла сурприза. Ќе ви изненадим утре со составот. Немам ништо друго да додадам за првите 11, така што утре ќе одлучиме и утре ќе го кажеме составот. Од каде ќе биде најголемата опасност на Македонија Ѓорче Петров? Набјамо висто ќе... Имат доста добра офансива напред што, што играт. Имат добра офансива и прават добар пресинг и ќе ни биде доста тешко да играме нашите игра што сакаме од позади и да излеземе напред. Малко да се вратиме на мечот со Силекс. Како го биде мечот? Со Силекс, судиската анализа покажа дека имаме снеоштетени со еден гол. Но и едно добро внимание на Андреј Велков му остапи, или добра минутажа на Андреј Велков. Би сакал да го слушнам вашиот став тренер. Пентато е ла партита, добро почнавме ставот такмица и како 11 против 11. Последна топка имавме на моменти 75%. Супериорен бевме и повеќе од 75%, 80% бевме. И имавме 19 завршници во напад. Судијата во текот на целиот надпревар судеше добро. Јасно е дека сгрешија за голот што го дадовме, што го поништи, а тоа го призна и судиската организација таму. Што се несува за Андреј Велков, сме многу задоволни за него и сретни. Има само 17 години, а покажува дека е доста зрел играч. Има добра прегледност на игра и храброст и игра одлично. Сретни сме затоа што освен него имаме доста други млади играчи. Играчи кои уште не добиаа минутажа, како Андреј Рязанковски, Марко Стоилевски. Доста добри играчи, добро тренерат, ама немаат уште одиграни. Исто и Мартин, веќе не го сметаме за млад играч, затоа што и од лани има играно доста утакмици во прва лига. Што се однесува до Андреј, на негова позиција игра играч од страна. Исто и он е млад играч, 21 година, така да двајцава до крај ќе конкурираат за место и мислам дека Андреј ќе го покаже својот квалитет. Дали од тоа што ги спомнаме, ќе видат во текот на утрешниот меч, во првите 11? На кој ли ќе ај парлато, покуно партери при Мундичи? Е семпре тато куриозо, е? Да, веќе знаеме кои ќе почнат утре, али не е моментот сега да ги кажам, така да утре ќе се дознае првиот состав. Ке има повторно 6-7 млади играчи, 5-6 млади играчи? Но, баш тоа е на ностра константе. Да, сигурно ќе има доста играчи, не знам точно колку и не можам сега да кажам, али утре ќе почнат доста млади играчи.